Јас ви кажав и претходно. Јас претставувам дека имам должност и одговорност за сите кои што живеат во шеста изборна единица и повеќе ако некој од надвор од таа изборна единица ми се обрати, е државјанин на Република Македонија, за разлика од вас. Но вие така гледате на нештата. Е сега, по однос на тоа дека сте биле уставен судија и претседател на Уставен суд. Ако сте биле во таа институција и ви дојде претставка дека некој Турчин Мурат Мурати во собрание предложил закон, еве да речеме, со кој што Турците треба да се вработат само затоа што се Турци. Ќе падне на Уставен суд или ќе гледате по турска линија? Само тоа да ми одговорите. И по однос на соживотот, ве молам, ве молам, пак се правите жртва. Јас не сум ве терала вашиот приватен живот, приватна куќа да ги објавите на вашиот официјален профил. Треба да знаете, јавна личност кога станувате, особено пратеник, веќе немате приватен живот. Како што немам ни јас, како немаат ни тие други. Затоа внимавајте. Јас ништо не коментирав од рекла казала. Ништо. Од тоа што сум го видела со свои очи. Затоа треба да внимаваме и што зборуваме, и како се однесуваме. Се треба да внимаваме. Некој не следи, некој не слуша, некој не гледа. Немојте да се правите жртви и дека турската заедница е жртва. Тоа никако не можам да го прифатам. Благодарам. Никако не можам да го прифатам. Благодарам. Процедурално. Не. Јас? Не, процедурално.